Ich hab's bloß noch hier. Pa sve ove pojave koje su se desile zadnjih nedelja u Makedoniji testiraju standard makedonskog društva. Mislim da je taj standard nije održao testiranje i da je vlada aktualna Makedonije pala na ispitu pošto na socijalne tenzije i na političke zahteve reagira represivno. Едноставно, политичките радикализации се можни во секој тип на обштество, но во овој случај не сметаме дека темата на универзитетот е воопшто тема од која што може да произлезе да една иницијална каписла за радикализација.